15 музиката треба да заврши. Можеме да си посвемо уште 15 минути, пол сад или сад, ако треба, значи да масава, да се напием. На крајот сакам да ви се заблагодарам на сите што дојдовте, на вас сите, на вашите најблиски, да ви ја честитам новата година со радост, среќа, добро здравје и среќна и просперитетна нова година. На музиката да му се заблагодарам, одлично, я сторија работа на вечерва. Милица повторно се